е Јасмин Лопес, кубанка која веќе 5 години живее во Скопје. Овде е дојдена да настапува само едно лето, но судбината ги меша коцките, па го запознава скопјанецот Ѓорги Атанасов, на кој лани му кажа да. Па решава да остане тука, да живее и да гради кариера. Сега е Јасмин Лопес Атанасова, а настапува во дует со кубанецот Онел. Дуото го нарекоа Беле Беле. Не интересираше што значи тоа. Беле Беле на шпански значи дружбу. Многу луѓе заедно на забава. Тоа значи гужва, забава, тоа сака. Гужва, забава, да се дружиме заедно, тоа е Беле Беле. Енергија добра таму. Беле Беле. Според сите музички стручњаци, Јасмин го има оној X фактор за успех на естрадата, но за успех е потребен и добар тим. За пјеса Ладина снимавме спот, а сме многу, многу сме уште стрегни, малце убедени, да, малце уморни беше тоа, таму беше бомба. Имавме и танчери, многу убави менакенки, сите беше многу добри со нас и правиме таму фиеста латина, на стилано латино сабава. Латино забава. Така? Да, латино забава. Двајцата ја пеете песната, така? Да, двајцата ја пееме песната. Он повеќе рапува песна, јас сум повеќе на тоа ош мелодија и заедно правиме се тоа атмосфера таму. Веќе сварно супер и за еден ден снимавме се. Чам, ти си права кубанка. И цртиња лице, и коса, и ги имаш сите атрибути, нели? Нешто што ставаат сите вештачки, ти природно веќе се го имаш. Природно. Имаш ли додворувачи, кажи ми, тука на твоите настапи и како Ѓорги реагира, ме интересира? Добро е дека Ѓорги игра и многу му се допаја тоа музика и култура, значи он, ако е љубоморен, не знам, не се гледа, не може да не се гледа, да. Значи компатибилни. Да, многу сме компатибилни, он ме разбира, знае дека тоа е музика и дека може некој да сака и да се слика со мене, или ме вика многу си убава и фала многу, ако немам тоа, немам кариера. Фала многу на сите машки што јас му се допаја и сака мојата музика и мојата убавина од Куба. Јас сакам да замолам за гледачеве на бекстејдж едно парче од некоја македонска песна која ти е на тебе омилена. Кој ти се изведувачи да ми кажеш машки, женски овде најомилени? Да, од дел на женски, многу ми се допаја Тамара Тодеска, пеашката е феноменална пеашка, и од дел од маш ми се допаја тоа песна Пробај да болиш. Болиш од брейк, така? Од брейк, да. Добро. Ајде, заслушнеме едно мало парче за бекстејдж. Океј, okay. За извинувам на македонски, океј? Okay? Пробај да те болам, исто како што ме болиш ти, под коша да ти бидам, кој што влезе на си ми. Пробај да те болам, исто како што ме болиш ти, а ништо не можеш да промениш. Малце. Браво, одлично. Аплауз. Не, не, одлично. Јасмин Летово ќе го помине пејки во повеќе клубови низ Македонија. И со нетрпение го очекуваме на изиниот настап на следното издание на Охрид Фест во септември. Ето е фиета.